Собракаме во Експо центарот, каде што се одржува самитот БРИКС. Ова ќе биде наше одјавно обраќање, затоа што летот ни е за неколку часа и завршува денешниот политички работен ден на самитот БРИКС. Не успеавме да одиме во живо, затоа што немаше услови, бидејќи интернетот беше премногу слаб, не можеше да се испрати во лична порака за стриминг, да не правиме воопшто мувет, затоа што за нормален стрим треба и тоа како квалитетен сигнал. Меѓутоа, сето друго, во однос на организацијата, на она како ние бевме пречекани, на она што се случуваше на самиот самит средвата на најмокните политички фигури во моментов на планетата, она што се обзнани објави на овој самит, значи почеток на една нова пресвртница, светот веќе после овој самит не е исто на како што го знаеме. Битна работа, Македонија беше присатна на овој историски самит. Верувајте ми дека во Салова немаше истакнато ниту едно национално знаме на ниту една држава освен на Република Македонија, и тоа еве можете да видите кое знаме е поставено, а значи нашето вистинско македонско знаме. Кое беше атракција на самиот самит? Повеќе од 20-тина медиумски куќи дојдоа и направија стотици фотографии, беа воодушевени од интервјуа. И интервјуа, значи не направивме толку интервјуа ние, не ради тоа што не сакавме и немавме со кого, затоа што не интервјуираа нас. Така е. Повеќе од 10-тина медиуми од различни делови на светот побараа од нас интервју, меѓу кои Спутник, Русија, индиски медиуми, венецуелски медиуми, турски медиуми на интервјура, значи домачен казахстански индиски медиум, индиски, така да јас мислам дека репрезентативно говорам Македонија, да, така е. Во право светло она што треба мејнстрим политичарите, представниците на државата на Република Македонија да го направат, а не го направија, не само тие туку и официјалните мејнстрим големи македонски медиуми, ниту беа присатни, ниту претпоставувам има намера да бидат присатни на овој самит. Најверојатно кога ќе ја сватат тежината и историската битност на овој сегашен самит, ќе се трансферираат и ќе бидат меѓу првите кои што ќе барат акредитација, затоа што глувците кога бродот тоне, први се тие кои што сакаат да го напуштат и да се прешалтат на друг брод. Твоите печатоци горан? Па јас ќе кажам следно, дека ние дојдовме овде со цел, таа цел е постигнавме, значи е презентиравме Македонија, нашата татковина како што треба, и политички, и економски, и бизнес, и во врска со бизнисот. Само сакам да потврдам некои работи што тука беа кажани или заклучени од страна на лидерите на БРИКС, дека понатаму тие ќе се работуваат длабоко за ова што денес го договорија, да го реализират во најкратко можен период. Се договорија дека сите билатерални спорови или недоразбирање меѓу сите земји членки или тие што сака да бидат дел од БРИКС, дека ќе ги решат, и веќе денес некои од тие спорови веќе ги решија на лице место, како спорот меѓу Индија и Кина, како еден пример да речеме, што мислам дека ваквото собирање на БРИКС дека ќе ги решат сите проблеми во светот, бидејќи скоро целиот свет голем процент е во БРИКС, и би било негативно ако тие земји имаат некои спорови меѓусебни или недоразбирање. Овај самит покажа дека светот може да биде мирен, значи тоа беше и логото да речеме, така, или поентата, така, на сето ова, дека БРИКС е мирот, дека БРИКС ги решава проблемите и дека БРИКС сака сите да бидат еднакви и дека сите земји да имат просперитет, никој да не биде подчинет, сите да работат и да живеат како што треба еднакво, без многу негативности. Значи та беше пораката. Денес имаше доста позитивни најави и говори од сите председатели или представници на земјите членки и тие кои сака да станат членки на БРИКС, значи од арапските земји, од Јужна
Америка, африканските, азийските и така натаму. Мене ми е много жал, што Македонија не е гледа перспективата, не е гледа иднината, официално сакам да кажам, нашите политички представници или дел од владата или тие што раководат со Македонија. Но верувајте дека ние денес што сме тука како Македонска ератрета, суверенисти и слободен свет, го отворивме патот и дека нашето членство во БРИКС е неизбежно и унапредувањето на Македонија во наредниот период ќе оди плафон, што се вели зборот, бидејќи сите очекуваат дека Македонија мора да биде членка на БРИКС, бидејќи Македонија природно припаѓа на БРИКС, бидејќи тоа е патот на Александар Македонски. Александар Македонски е македонец, ние сме македонци, Македонија мора да го фати овај пат, а ние сме гаранција дека тој пат Македонија ќе го изоди. Дали тоа ќе биде за месец, два, три, за една година, значи ние сме, нашето место е обезбедено тука, само треба официјално да аплицираме како Македонија, како држава која има смисла, сенс и срце да каже дека нашата иднина е таму каде што не почитуваат, а тоа е во БРИКС. Остваривме премногу контакти, со многу луѓе разменивме искуства, политичари од сите земји кои што се денеска на самитот БРИКС официјално представени, значи со многу делегации, остваривме директни контакти за економска соработка, сето она што така Требаше да го прави владата на Република Македонија и не го направи. Така. Со неколку компании. Дори и посети договоривме за Македонија, така за инвестирање. Така е, договорени се посети и политички, и наши, нели, одења во возвратни посети. Ке видиме која ќе биде прва, дали нашите посети, дали... И да кажеме тие... во сите области, и туризам, и земјоделие, и се што ни треба. Како држава што го имаме и што можеме да го пласираме секаде. Значи, жално е што немаме како држава официјални представници, мислам, преку владата, но еве, со Господ напред, народот ќе се освести до крај и ќе знае каде треба да даде поддршка за нашата татковина или самите македонци да се придонесат за нашата држава и тие самите додат напред. Горан, ти благодарам. Вам, драги гледачи, благодариме што знам дека се нетрпени и очекувавте наши обраќања во живо од самитот БРИКС, од експо центарот во Казан, меѓутоа поради технички можности, не само ние, туку и многу други медиумски екипи не можеа да го направат, да го сторат тоа. Тоа беше поради поголемиот интерес. И... Преголем интерес, имаше премногу новинари и знаете кога се сподели Wi-Fi сигналот, доаѓа до паѓање на квалитетот на врската, меѓутоа, битно е што сето ова што го снимивме ќе го имитуваме многу набрзо кога ќе слетаме еве во аеродромот во Истанбул, ќе се потрудиме овие, значи видеа да ги аплодираме веднаш на YouTube, а кога ќе се вратиме, значи за брзо, не знам, петок, сабота, ќе направиме специјална емисија со сублимат од сето она што се случуваше на историскиот самит, 16-ти самит на земјите членки на БРИКС и она што ние, како двочлена делегација, политичка партија Македонска ератрета суверенисти, Горан Тасковски, председател Владимир Трајковски, генерален секретар, во име на сите наши членови, подржувачи, симпатизери, во име на целиот македонски народ, и како политичка партија, и како медиум, направивме во овие два и половина дена. Значи, станете ми со добро, наскоро ќе имате сите видеа аплодирани на нашиот YouTube канал, а кога ќе дојдеме до Facebook, ќе бидат шерувани на Facebook, затоа што тука е забранет Facebook на руска територија, не може да се шерува и очекувате набрзо емисија со целошен извештај за оно што го... Поздрав од Казан, Русија. Поздрав од Казан, Русија. Поздрав Македонија, каде и да си.